Нашиот став е дека ние ќе ги поддржиме двете анкетни комисии. Едната, која што ја предлага владеачкото мнозинство, каде сакаат да се дискутира за сите трагедии во минатото, меѓутоа сметам дека имаме обврска да организираме и посебна анкетна комисија само за трагедијата во Кочани, поради тоа што мора да имаме одговорност пред општеството, пред државата, тоа е пред се на барање на родителите на загинатите и повредените деца. И апелирам сега до сите пратеници да го поддржат формирањето и одржувањето на таа анкетна комисија само за трагедијата во Кочани. Рековме, немаме проблем, ќе гласаме и ќе ја поддржиме и таа иницијатива на ВМРО-ДПМНЕ и владеачката коалиција, во која што сака да се разговара за сите трагедии претходно. Во јавноста излегоа повеќе луѓе, ги коментираа овие иницијативи, правници, легитимни се нивните ставови, треба да се земат предвид дали има, дали нема судски процеси, каде се завршени, но што сметам дека е најбитно во овој контекст. И апелирам сите, дури и експертите, ова да го работат. Имаме ние пред се и морална обврска пред сите луѓе кои што ова го бараат од нас. Мора да се слушне гласот во собранието на луѓето чиј што е ова практично дом. Тоа се сите граѓани, во конкретниот случај родителите на загинатите и повредените деца кои што ова го бараат од нас. Очекувам од сите пратеници да ја поддржат анкетната комисија за несреќата во Кочани, како што сите ние ќе ја поддржиме и таа друга анкетна комисија која што тие ја предлагаат.